Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Меѓутоа, кога ќе, еве, ние се соочуваме не само за инвалидска пензија, да речеме за регулирање на стаж или така натаму, странка може да дојде анонимно да дојави нешто. Меѓутоа, ние као менеджмент која ќе бидеме упорни да даде изјава лично, да посочи кое, за да имаме, нели ние, сепак некој цврз доказ, да оди во МВР да пријави, ние да пријавиме, они едноставно се повлекуваат. Нашата инвалидска комисија работи врз основа на докази, на документи. Имаше една сторија на една од нашите национални телевизии, каде што исто еден господин се жалеше дека лежи во постела, дури го имаше и на снимки дека е непокретен. Меѓутоа, кога го земавме пензиското досие и кога ги видовме доказите, видовме дека он пред 6-7 месеци реално бил во работен однос. Значи, една таква слика да се дава дека он е непокретен со години, дека не работи, дека не може... Не сте вие безгрешни сега. Имаше во метастаза началник Евас Величковска со штипско потекло, мислам дека... Тоа беше во минатото. Значи, тоа беше во минатото, затоа ние го воведовме институтот за должителен контролен преглед и добивање на времена инвалидска пензија. Ја не викам дека тоа не постои. Секогаш, знаете, човек за да дојде до нешто ќе... Која е вашата улога? Вие можете да промените мислење на доктор? Има првостепена. Првостепената е кај вас. Значи, процедурата да ја објасни. Второстепената – Министерство за труд. Процедурата е следна. Комисија за... Има комисија за оцена на работна способност. Е комисија која што е составена од лекари специјалисти кои што се вработени во Фондот за пензијско и инвалидско осигурување. Значи, таа е посебна комисија која што е во рамките на Фондот за пензијско. Тие носат првостепени наоди, мислења и оценки врз основа на непосреден преглед и медицинска документација. Значи, нашата инвалидска комисија обавезно врши непосреден преглед на... За да не... фалсификувана, например, медицинска. И документацијата. Значи, носи наоди, оценки и мислења. Това... Сите позитивни наоди, оценки и мислења, што се позитивни за инвалидска пензија или пак за професионална рехабилитација и така натаму, за втора категорија, одат на ревизија во Министерството за труд. Има комисија за ревизија на сите наоди на комисијата на фондот. Они носат мислење дали ги потврдуваат наодите или пак ги враќаат назад и нашата комисија мора да постапи по наодите од ревизионата комисија. Таа комисија е составена од доктори, околу 21 лекар се, комисијата од 7 доктори кои што се доктори во јавно здравство од различни области и различни специјалности. Пак ги одбиваат. Може ли на суд да се жалат? Може, значи не само што не на суд, значи идат во второстепена, добива решение дека не му се признава право на инвалидска пензија, има правна поука во рок од 15 дена може да поднесе жалба до Државната комисија за одлучување во второстепен и после тоа може да одат на суд и да... Јовановска, фондот сега заради тоа и сте тука, многу често е на удар на тие обвинувања. Вие сте таму професионалец, меѓутоа и политиката во самата сторија што имавме, една од главните поенти беше дека во тој фонд веќе 14 години од иста партија владеат. Сака да каже дека нема променливост и не доаѓа човек што може да направи ревизија. Ако се разбираме, без разлика дали дуе со СДСМ или со ВМРО, да помане секоја што е фонд, е партиски плен на... Кој е надлежен за ревизија кај вас? Државниот завод за ревизија има доста забелешки од 2017 го читав тој. Ревизија прави ревизија секоја година во работењето на фондот за пензиско. Ние сме ресорно Министерство за труд и социјална политика, ние како институција, така да ние во рамките на нашата организација и систематизација на работни места во фондот имаме внатрешна ревизија своја, така да се прави ревизија на работењето на фондот, без разлика се вие што викате толку години или волку години е начела една политичка партија, меѓутоа сепак, значи, се прави ревизија и од Државниот завод за ревизија и од нашата внатрешна ревизија како оделение,
а и ние како централа во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување два пати годишно одиме на терен, на надзор во нашите филијали и деловници со одредена цел и правиме ревизија на работењето на филијалите и деловниците во Фондот за пензиско. Ошто произлегуваат записници, заклучоци, потоа да докаде фолоап се прави, докаде дали тие се спроведени и така натаму. Што правите за да се спречат, да се намалат во најголем дел, во најмала можна мерка, таквите коруптивни деанија, мито, други партиски типови на влијанија? Тука се споменуваат 700 пензии дадени по партиска основа, 70 тужевте да се вратат, значи поврзани се со метастаза. Значи, ние правиме ревизија на предметите. Дали ќе се воведе, и тоа е Министерството за труд и социјала исто имене, преку кој што веројатно ќе заврши после изборите. Значи јас точно тоа сакам да го. Како е во другите држави, имате искуства? Значи вака, во моментот ние работиме на еден проект кој што сметаме дека многу ќе го подобри работењето на фондот, ќе ја односно во делот на прибирањето на М4 стажот се изминати години пред 2005 година, ќе се усоврши работењето на фондот. Тука е исто во делот на проектот за бенефицираниот стаж и делот проектот за инвалидност, што предходната слушателка исто се жалеше на комисија за боледување, комисија ваква, комисија за инвалидска пензија и така натаму. Значи има една идеја да инвалидноста се лоцира во едно место, дали ќе биде тоа единица во рамките на Министерството или некоја нова институција, тоа се уште сме во преговори и размислуваме, така да сите комисии што се, дали за продолжување на боледување, дали комисија за инвалидски пензи, дали комисија за туѓа нега, за задолжителен контролен преглед, ќе бидат централизирани во едно тело, као што е во Хрватска. Аха. Да речеме, во Република Хрватска има посебна институција која што вештачи сите права што произлегуваат од инвалидност. Така идеја и во Република Северна Македонија да се направи една таква институција. Се уште е во зачеток, преговарам и така натаму на кој начин тоа би се одбивало. Додека пак во Република Србија не постои комисија за инвалидска пензија, него постои лекар поединец. Значи лекар вештак, кој што е во рамките орган, во рамките на Републичкиот завод за пензијско и инвалидско осигурување. Тоа е само еден или повеќе луѓе се? Еден е. Значи лекар вештак, па, има лекар... Тој поподложен може да биде или... И има лекар вештак контролор, кој што него го контролира. Тие се постојани или послужени избор? Постојани, вработени во составот на фондот за пензијско. Значи, ние некој, некако идеме кон хрватскиот модел и работиме на тоа. Значи, сме имале многу состаноци изминатата година и почетокот на оваја. Во тој дел, значи, да се прави еден институт за вештачење на инвалидност. Исто така, фондот е вклучен и во проектот за прибирање на податоци за стаж, бидејќи знаете, за да се оствари право на пензија, да, сегашниот систем се зима просекот од првиот работен ден, од 70 година реално на некој, ние го зимаме просекот на стажот, пензијската основица се формира, тоа се реално многу години, значи над 40 години. Тука нешто исто така размислуваме да се осовремени, да се приберат сите податоци, бидејќи знаете кога се носе во фондот рачно до 2005. Сега е дигитализирано или од 2006 година наваму, тие се поднесуваат да преку МПИН. До 2008 беше во фондот, што до 2009 беше. Што треба да ја подобрат и се имплементираат, ако се имплементираат да го подобрат тој начин на доделување на пензии? Ја мислам дека дигитализацијата
во делот на прибирањето на податоците при поднесување на барање за пензија, да не мора... Да, точно тоа што го кажуваше слушателката. Значи, кога ќе дојде подносителот да поднесе барање за пензија, треба фондот да ги прибере дигитално преко веб сервери податоците. Дали е тоа извод на роден, извод на умрени и така натаму. Со здравство, со лекари, со... Преко мој термин, тоа така е и замислено и за инвалидските пензии. Значи, не да носат они документи, па да биде, како што кажа првиот, мислам, слушател, некој фалсификат и така натаму, него преку мој термин да влезе докторот и да ги види цела историја на негова болест. А, досието да му го види, така да не може да лаже до крај. Досието да му го види. Исто така, ние веќе 10 години имаме електронско досие, значи се е сканирано, така да не може да се извади еден документ, да се стави друг документ, се поднесува барање за семена, било која пензија, тоа веќе работи, функционира во фондот подолго време. Единствено, кај инвалидските мора да бидат во хартија билети, тука се работат за цедиња, за, за рентген снимки. Господи, јас... Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.